Проодни улици, чисти тротоари и плоштади во Куманово по вчерашните интензивни снежни врнежи. Службите за зимско одржување во текот на вчерашниот ден распрскуваа течност против подмрзнување на коловозот, а екипите на јавното предпријатие Чистота и зеленило беа распоредени во централното градско подрачје, каде што прскаа со средство против подмрзнување на фреквентните пешачки зони. Вработените во комуналното предпријатие и денеска продолжија со нанесување на средството за одмрзнување. Јавното предпријатие Чистота и зеленило за оној дел кој што е надлежно за одржување, а тоа е јавните тротоари, плоштади, постројки, изврши чистење во текот на денот вчера додека траеше врнежите од снег, додека трае врнежите од снег, се вршеше чистење со лопати, но и се вршеше нанесување на средство за одмрзнување кое дава ефект и во текот на попладневните часови, во текот на вечерните часови веќе снежните наслаги беа отстранети. Во текот на денешниот ден, утринските часови, немаше поголеми количини на снег на тротуарите и на градскиот плоштад, беше релативно чисто, иако снежните врнежи беа од послаб карактер. Исто така, во соработка со Општина Куманово, надлежна фирма која е одберена на тендерска постапка за чистење на градот, исто така си ја вршеше својата работа и текот, улиците во текот на вчерашниот ден беа проодни, немаше некоја посериозна поплака од граѓаните, имаше неколку повика каде што јавното предпријатие интервенираше. Сега за сега е оке. Нашите екипи уште се на терен, се врши нанесување на средството, бидејќи очекуваме во текот на попладневните часови повторно врнежи од снег, а во текот на утрешниот ден се очекуваат поголеми температури, пониски температури и очекуваме дека ќе има мрзнење на отопениот дел од снегот и затоа ќе продолжиме во континуитет и денеска и утре да нанесуваме од средството за спрачување на лед. Јавното предпријатие е подготвено за справување со снежните навеви во деловите за кои што е надлежно, посочува Стојчевски. Јавното предпријатие има работници кои што ќе бидат ангажирани за расчистување на снегот. Работниците имаат на располагање две метларки кои што се адаптираат, им се монтираат ноживи за чистење на снег. Исто така имаме два трактори кои што веќе им се намонтирани ноживите за снег и може да се користат. Во текот на вчерашниот ден ги користевме за пренесување на средството со атомизери. Имаме уште две машини помали кои исто така се користат за чистење на помали површини како тротоари и градскиот плоштад. Иако јавните површини пред дуќаните за чистење од снег се во надлежност на собствениците на објектите, сепак во најголем дел снегот го чистат екипите на јавното предпријатие Чистота и зеленило, информираат надлежните.